почитувана публика, почитувани гости, добар ден и добре ни дојдовте на уште едно издание на ПЕОС и знај со инфокомпас од Прилеп Македонија. Денеска ќе разговараме на една тема која што не е толку за жал популярна и актуелна, една табу тема може така да се каже, а тоа е економските и медицинските придобивки од користењето на канабисот. Е сега ПЕО вистина се знај, ама некои работи и не ги знај толку добро и ПЕО е човек, мајката мора и тој нешто да праша. И за да научи ПЕО нешто, денеска го викнавме со нас, основачот на Канабис Институт Македонија, една организација која е основана од Прилеп, кој исто така член на работната група при владата на Република Македонија за решавање на овој проблем, односно за донесување подобро законско решение во поглед и користењето на канабисот во Македонија, а тоа е господинот Филип Секуловски. Фала ти, ПЕО, за прекрасната најава. Само една мала корекција, јас сум представен, Сдруженијето се вика Канабис Институт Пелагонија. А, уште по-добро ќе беше да се викаше Македонија. Проштевај. Како да кажем, има многу митови и легенди на оваа тема, меѓутоа ќе ги споменеме ние и таквите денеска овдека. Би било добро да кажеме најнапред, кој се видел аер од ова лековита или за нас представувани како отровна билка, која се вика канабис? Па вака, канабисот е познат на човекот со илјадници години. Е сега, за нас е проблем што во последниве 80-90 години е релативно сатанизиран, почнувајќи од 1937 година па наваму. Но, од друга страна, па во последните 10-20 години има еден огромен напредок и тој се користи доста во медицината и тоа за третирање на следниве диагнози. ПТСД или синдром на посттравматско пореметување, потоа кај проблеми со епилепсија, кај скоро сите видови рак, понатаму кај хронична болка, анорексија, губење на тежина, повраќање предизвикано од хемотерапија, Бовел синдром, тоа е проблем со гастроинтестиналниот систем, понатаму мултиплекс склероза, имаме Туретов синдром, Ханингтонова болест, Паркинсонова болест, дистонија, различни мускулни пореметувања, дементија, глауком, травматски повреди на мозокот, разни видови на зависности, анксиозност, депресија, проблеми со спиење, шизофренија и други форми на психоза. Оно што е интересно е дека овој процес на легализација на канабисот и интеграција во модерното општество започна во Соединетите Американски држави, исто од каде што дојде проблемот за забрана на канабисот во далечната 1937 година. И уште што е поважно е дека овој тренд е присутен и кај нас во Македонија. Не е многу изразен, пошто легално во Македонија само 4 диагнози можат да се третираат со канабис и производи од канабис, но важно е дека се повеќе и повеќе се разговара на таа тема и се прават обиди за целосно интегрирање на канабисот во нашето општество. Освен овие медицински придобивки кои навистина изненаден сум од големава бројка на дијагнози кои што во светот веќе официјално може да се третираат, освен медицинските има и други производи кои што може да произлегуваат од ова растение. Што се може да се прави? Па како што кажавме, првично канабисот се користи како лек, но исто така се користи повторно во таква терапевтска употреба, но не како масло, него се користи како во кондиторските производи. Се повеќе е изразен трендот на производство на пијалоци со канабис, и тоа посебно пијалоци кои содржат CBD и THC компоненти, пива кои содржат THC и CBD, исто така тука се кондиторските производи како колачи. И многу е важно да се каже дека таа индустрија се повеќе и повеќе расти, посебно во Северна Америка, во државите Соединети Американски држави и во Канада, додека тој тренд не е толку присутен во Европа и во другите земји, во Азија, во Африка, например, но се повеќе и повеќе се основаат такви фирми кои го интегрираат канабисот или компонентите од канабисот во кондиторските производи. Дури и во Македонија имаме примери каде што се користи екстракт од семе од канабис во производите или масло од CBD, кое што е легално кај нас. Да. Што мислиш дека на кој начин би можело да се интегрира ова и да се воведе еден нов систем во поглед на користење во производството и пуштањето во промет на производи од канабис
во нашава држава и дали тоа би имало иднина, вака ако се размислува економски, идеалистички можеби? Потенцијалот е огромен. Речем, тој потенцијал е препознат и од македонската влада. Факт за тоа е што во 2016 година е донесен донесена е законска рамка, тоа е Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанции во февруари 2016. Со измена на овој закон се дозволи производство, продажба и користење на канабис. Има уште два други суштински документи во овој сектор за производство и продажба на канабис. Потенцијалот е огромен. Например, во моментов во Македонија има регистрирано над 70 компании кои имаат лиценца за производство на за одгледување, производство и екстракција на канабис. Од нив 10 до 15 реално функционираат на терен со собствени фабрики за производство и со делови за екстракција, т.е. фармацевски компоненти во самите фирми. Тие фирми во моментов вработуваат околу 1600 вработени, што е голема бројка и според нашите истражувања во Сдруженијето, бројот на вработени во секторот канабис со правилно дефинирана политика може да достигне до 10 до 12.000 вработувања, а од друга страна по однос на економскиот обрт кој може да придонесе и за поголем даночен прилив и за поголема економска активност, истиот може да достигне според предвидувањата на Prohibition Partners, консултантска компанија од Лондон, до 900 милиони евра на годишно ниво. Но сето предуслов за сето тоа е да се донеси добра законска рамка која ќе го поттикне развојот на секторот. Македонија самостојно почнува се гради. Ти убаво многу правеше споредби со американските закони, таму секоја држава има собствен закон за регулирање на овие односи и според тоа може да се направи добра паралела или споредба кои биле добри или кои имаат добро позитивно искуство, кои имаат негативно искуство од правењето на закони. Па, како што кажав, прва држава која што го стимулираше тоа е беа Соединетите Американски држави, а прва сојузна држава во таа држава е државата Колорадо, која што започна со легална продажба, производство и продажба на канабис во 2014 година. И денес Колорадо во 2020 година имаше обрт кој надминуваше 2 милиарди долари. И има повеќе од 30.000 вработени во тој сектор. Во Америка во моментов во 19 сојузни држави легализирана е рекреативната употреба на канабисот. Тоа го споменувам како рекреативна употреба поради тоа што е важно да се потенцира дека дозволено е користење на сите компоненти на канабисот кога е дозволена рекреативната употреба, додека за медицинска употреба над 30 држави во САД има донесено законска регулатива. Како што кажа, секоја сојузна држава во САД има слобода да донеси собствено законско решение, но од друга страна тие имаат таа пракса да прават мониторинг и евалуација, да видат кое законско решение, каков бенефит носи за државата по однос на вкупен економски обрат и број на вработени. И е интересно дека полека сите го прифаќаат моделот на Колорадо. Еве само за пример, Колорадо е држава која има неполни 6 милиони жители. За споредба и една Калифорнија, држава со 40 милиони жители, исто така го има легализирано канабисот, но во 2018 година, нивниот економски обрт е ист. И поради тоа кажувам дека доколку Македонија сака да биде пионер и да има напредок во овој сектор, треба да користиме искуства од држави кои имаат позитивна законска регулатива, но кои имаат добри економски перформанси. Тоа се прави со економски метод на компаративни анализи. Ние како Сдружение ги правиме тие анализи и како што спомнати, ние сме дел од работната група за изработка на нов закон за декриминализација и легализација на канабисот. Македонската влада го препозна овој потенцијал, но се уште работите се движат многу бавно.
Добро е да кажам што нешто правиме, но лошото е што нема видливи резултати. Добро реков, еве десна рака, мара скапо ке ме чини, ама срце воја сака. И од тогаш мара стана наш народен херој. Колку добри ни не направи, не им знаеме ни број. Мара, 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 лесно не се бара. Мара, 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 македонка права. Добро, времето е секогаш фактор тука, некојаш треба да помине и време, макар што за ова се зборува долги години, а сега веќе и нешто се прави. А кои се уште се борат на таа тема во нашава држава? Јас верувам дека не си сам во оваа борба. Нашето здружение Канабис Институт Пелагонија е релативно младо здружение, неодамна прославивме 2 години од постоењето, но има тука и многу други здруженија кои, да речам, ни беа мотив да иде да се организираме на овој формален начин. Дука пред себе ги спомнал Зелена Алтернатива, Билка, тие се две носечки. Тие се први здруженија кои се појавија во овој сектор, потоа мора да ги спомниме и Мак Канабис. Мак Канабис е правно, формално регистрирано како здруженија, но во суштина тие представуваат на некој начин стопанска комора на компаниите од овој сектор. И многу е важно секторов да има една таква формална институција која многу полесно би соработувала и би лобирала до владата за измената на законската регулатива. Конкретно во работната група во македонската влада учествуваат во работата и други здруженија. Тука се ХОПС, понатаму Хелсиншки комитет и ред други секторски здруженија, на конкретно на студенти од одредени факултети, кои што понатаму би имале огромен импакт во развојот на овој сектор. Би можеле да зборниме, например, и за кој е тој идеален модел кој ни би ни одговарал, би ни одговарал нас. Да, да. Може би за тоа најмногу треба да се зборува и да стане да јавно. Да, да. Па, например, ние како здружение инсистираме на еден концепт кој предвидува најпрвен изработка на национална стратегија за канабис и коноп. Во самата национална стратегија се предвидува изработка и на посебен закон, лекс специалис или посебен закон за коноп и канабис, пошто моменталното решение со интервенција во законот за контрола на опојни други и психотропни субстанции може би е добро за почеток, но не е идеално решение, далеко е од идеално. Затоа е потребно да се изработи посебен закон. После тоа треба да се оди на изработка на посебни наставни курикулуми на 3 факултети. Тоа се факултетите за земјоделие, фармација и медицина. Доколку една држава сака да изгради силна индустрија, ние мора да имаме квалитетен човечки фактор. Значи, мора да имаме луѓе кои знаат да произведат канабис, луѓе кои знаат да направат екстракција од канабисот, да го стават во форма на пилула, во форма на спреј или масло или во било која форма да може понатаму да се интегрира и во кондиторски производи. И на крајот ни е потребно и самите доктори да бидат свесни за медицинската употреба, т.е. како точно да се дозира тој производ за да може да има најдобри резултати во третирањето на болестите. И на крајот она што е важно е да се направи една голема национална кампања во која што би се промовирале здравствените, економските и социјалните бенефити од употребата на канабисот. Во моментот сите знаеме дека постои една огромна стигма или оцрнување на луѓето кои користат канабис, но од друга страна имаме и илјадници наши сограѓани кои имаат медицински проблеми, кои имаат одредени болести и се приморани да одат на црн пазар да купуваат нешто што не ни знаат што е и да се лекуваат на тој начин. Тоа не е фер ни спрема луѓето кои се болни, ни спрема луѓето кои во друга страна имаат капацитет сето тоа да го спакуваат во еден легален сектор и самата национална економија да оствари бенефит, чар од сето тоа. Се согласувам дека мора многу побрзо да се оди со поголеми чекори нанапред. Еднаш во разговор зборувавме дека нашиот институт за тутун во Прилеп исто така има огромен потенцијал за истражување и промовирање на овој сектор. Дали има интерес за тоа и што би кажал повеќе за тоа? Па, институтот Тутун е наш природен партнер во сето тоа. Ние комуницираме, сме во контакт. За сега институтот нема, како да кажам, покажано амбиции во овој дел, но не значи дека во иднина нема да се вклучи. Како што кажав, предходно сите тие активности кои што ги набројав, кои што треба да ни се случат за да имаме бум во овој сектор, сето тоа треба да биде форматирано во еден проект, во една проектна единица која што би имала 6-7 луѓе
И според мене идеално е една таква проектна единица да биде стационирана во државна образовна институција, се со цел тоа знаење понатаму да остане во државната институција како една институционална меморија и да може постојано да се надградува. Ние како држава, посебно Прилепскиот регион е познат како регион за тутун. Годишно од секторот тутун ние како држава вртиме, условно кажано, некаде 120-130 милиони евра или луѓето кои произведуваат тутун, тутунарите, толкави приходи има. А само за споредба, еве да направам со црниот пазар во Албанија. Сите знаеме дека во Албанија е број еден производител на канабис на црниот пазар, нелегално. И во Албанија се вртат помеѓу 6 или 7 милиарди евра на годишно ниво. Тоа се некаде два македонски национални буџети од минатите години. Така да малце е страмно што се занимаваме со една таква трудоинтензивна дејност, а не сакаме да се фокусираме на сектор кој може да донести многу поголем економски бенефит, но што е поважно и здравствен бенефит. Од тутунот имаме можеби економски бенефит, но здравствено имаме проблеми. За разлика од канабисот кој носи здравствен благодет и економски благодет, и останува на нас како држава да се избориме, да се избоксуваме во тој меѓународен пазар, пошто претходно викем Светска здравствена организација и Обединети нации ги повикаа државите да направат прераспределување на канабисот во однос на по однос на листата за класификација на субстанции и растенија од меѓународната конвенција за опојни дроги и психотропни субстанции и од категоријата 1 да се префрли во категорија 4. Канабисот повторно да биде контролирана субстанца, но да се дозволи негова економска експлоатација и здравствена експлоатација. До сега канабисот се сметаше дека нема никаква здравствена употребна вредност, што е огромна неправда и спрема растенијето, и спрема луѓето кои имаат потреба од тоа. Но на нас е како држава, како поединци да се залагаме за што за изработка на што по квалитетно решение и за со цел да си обезбедиме по квалитетен живот. Претпоставувам и вие во Мариово во минатиот век сте го користеле канабисот и конопот. Како не, па тоа само тоа користевме. Кој знаеше тутун да пуши во наше време, па баба стално садеа по тоа крто да не иди. Крто, глупци, штетници, се бега од канабиса. Да видиш по нивите, се тоа полно беше. Ева му битола да заминиме онде покрај пругата. Па се тоа е уште насадено, само не зна луѓе, во гледаш, не се информирани за да зна кои се придобивките да можат да ги користат. А во, за споредба, 1 килограм тутун на пазарот е откупната цена за фирмиве што го откупувате. Колку е? 5 евра. А 1 килограм канабис? Па вака. Производството на канабис за екстракција за масло, за производство на масло, во цената на канабисот во Америка се движи околу 2 до 3 илјади евра за килограм. Додека продажбата на канабис во малопродажба за рекреативна употреба достигнува вредност до 18-20 илјади долари за килограм. Значи 1 грам е само се движи од 7 до 20 долари за 1 грам, за една цигара, така наречен джоин. Во земјите, каде што е тоа легално. Така да... Малце абсурдно ми звучи дека нели, 1 грам од растението кое не треба никаков труд за да се произведи, освен да се насади и да се полева со вода, да е поскап колку цел килограм тутун за кој треба многу повеќе работа од повеќе месечна работа и ризик. Тутун е најтрудоинтензивна култура во наше во земјоделие. За разлика од канабисот кој не бара толку многу вложување на труд, треба да се насади, да се избере соодветно семе, да се третира можеби со нешто, но е многу подарежлив како култура и многу поголем благодет ние како луѓе. Освен во овие сектори, исто и во туризмот овој сектор може да донесе големи придобивки, веќе во светот се користат такви промотивни, да речем, начини на туристичко здружување или делување во светот. Па што мислиш за тоа? Како па, туризмот секако е сектор кој што може да види ајр од канабисот. Еве, преку неколку видеа ќе погледнеме што се случува на Америчкиот континент, конкретно во Калифорнија и во Колорадо. Што значи легализацијата на рекреативната употреба на канабисот. Канабисот е поливалентна култура. Тоа значи дека задира во земјоделие, во фармација, во кондиторска индустрија, во текстилна индустрија и во туризмот.
Она што е интересно дека луѓето денеска патуваат од една држава во друга држава со цел слободно да можат да конзумираат канабис. Сите знаеме дека во Европа главен град на канабисот е Амстердам. Иако канабисот не е легален во Амстердам, има една специфична политика која се вика политика на едно затворено око, каде што државата не се грижи многу дали ти тоа ќе го произведеш сам или ќе го купиш од некого на црно, важно е при продажбата да ти наплати данок. Да, тоа е суштината. Доколку Македонија го дозволи истото, тогаш можеме да очекуваме голем прилив на луѓе кои се добро стоечки, пошто канабис туристите не се проблематични туристи, за разлика од туристи кои може би идат тука за конзумирање алкохол или за нешто друго. Но доколку нашите соседни држави, например, Бугарија, Грција, Албанија го направат тоа пред нас, тогаш нема да имаме со што да се надпреваруваме со туризмот. Во туризмот со нив. Но доколку ние како држава го легализираме рекреативното користење на канабис кајнас во Македонија, тогаш ни се отвара таа гранка на канабис туризам која може да ни донеси голем бенефит и да ни го подобри квалитетот на живење. Јас се надевам дека ова ќе се случи еднаш. Например, имав гледано една документарна од Хрватска, на Хрватска телевизија за Five Letters, ми се чини се викаше фирмата, и кога го гледав, навистина бев изненаден од начинот на кој изгледа сето тоа внатре, и евентуално можеме да провериме, исто сигурно го има документарецот на интернет. Но за жал ека таа фирма се затвори овдека, беше можеби водечка во тој сектор, а сега наеднаш. Да, имавме шампион, таа беше шампион фирма од технички аспект на одгледување на канабис, екстракција, но тие немаја финален производ. Тоа е главен проблем по однос на тоа како функционира нашето законодавство. Пошто кога законот беше донесен во 2016 година, владата, македонската влада вети дека ќе изработи соодветни подзаконски акти на основ на кои компаниите ќе можат да извезуваат и сув цвет и полупроизвод. Денеска единствен начин за да може една компанија регистрирана за производство на канабис да обезбеди cash flow, т.е. да обезбеди прилив на средства од продажба, е доколку функционира како холдинг. Доколку има една компанија која произведува канабис и една компанија која функционира како фармацевска компанија која екстрахира, го екстрахира маслото од цветот и произведува финален производ со примарна, секундарна, терцијарна амбалажа. И на тој начин тој производ да може да го извози. Е сега, за да може вие тоа да го направите, потребна ви е инвестиција од над 10 милиони евра. Значи, не може секој да влезе во овој сектор. Најголемата компанија моментално во Македонија е Фармакан. Тоа е компанија која што чисто собственици се доаѓаат од три држави, од Германија, Холандија и Полска. Што значи, тие имаат некој минимален пазар домашен, условно кажано, 140 милиони корисници. И поради тоа инвестираат. Тие инвестираа во фабрика во близина на Скопје, имаат над 100 вработени и можат да обстојат. Но фабриките како Five Letters и ред други затворија или не ни почнаа да функционираат поради фактор што немаат доволно капитал и поради фактор што државата не ги донесе соодветните подзаконски акти. Да се надеваме дека државата овој пат ќе има слух, а веројатно тука е битен фактор и граѓанскиот сектор, односно народот. За жал, стигмата се уште постои кај народот и се уште се мисли дека нели кој ќе проба марихуана на некој начин станува наркоман или зависник. Тоа е еден мит кој навистина мора да се побија, во смисла поштетни се цигарите или тутунот за користење, отколку користењето на... Да, тоа е голем проблем, да речем, постои тој мит, добро го кажа тоа, дека канабисот е гетовој драг или субстанца која што ќе те наведе да користиш потешки дроги. Тоа е целосно грешна постава, поради тоа што она што те тера на конзависности се травмите кои си ги доживеал. А од друга страна, научните студии покажуваат дека канабисот најдобро помага во третирање на различни видови зависности. Дали е тоа алкохол или е насилство или било што друго, исто така помага во третирање на травматски состојби. Канабисот е благородна субстанца која може да ни помага на сите. Еве конкретно јас имав здравствен проблем, тоа беше цервикална дистонија и маслото од канабис многу ми помогна мене. Од друга страна, во фамилијата и
во поширокава средина знам за многу луѓе кои што имаат деца, кои што имаат аутизам. Маслото од канабис им помогна на тие деца повторно да се вклучат во нормална комуникација со остатокот од светот. И кога ќе го видиш тоа како ти се случува благодет од тебе и на близките околу тебе, конкретно јас решив да се посветам на промоција на канабисот и негово интегрирање во општество, пошто гледам дека стварно функционира и дека има одредени центри на моите кои не се заинтересирани ние да живееме по квалитетен живот, но она што е добро мора да излези на површина. Така е, ама некогаш мора и сами да се избориме, дека никој нема да ни го даде по квалитетниот живот, туку ние треба да го земиме, па макар и некогаш треба да се користат по-радикални. Во Македонија има јадници луѓе кои што виделе бенефит, здравствен бенефит од канабисот, но едноставно се плашат, пошто самата субстанца е стигматизирана, забранета е за користење, но мора да се избориме, пошто и робството во Америка било легално пред 100 години, па луѓето се избориле за тоа да не постои повеќе како формално правно дозволена активност. Истото и со канабисот. Ако не се избориме самите, никој нема да дојде надвор и да ни рече воред, ајде, атерот ви е голем, може да произведувате ви. Филип, ти благодарам многу за разговорот. Навистина, Пео многу научи овој пат од тебе. А се надевам дека научија и гледачите на Пео си знај. Ако Пео овај пат ништо не знаеше, само слушаше и учеше, се надевам дека и вие ќе научите и дека ќе ги видиме еднаш и ќе доживееме да ги имаме овие медицински и економски придобивки од користењето на канабис во нашата држава.